Стабилна е состојбата со грипот во Велес. Од почетокот на годинава, Заводот за здравствена заштита регистрирал две лица заболени од грип во Велес. Декември пак поминал уште подобро, кога било регистрирано само едно лице заболено од грип. За разлика од годинава, лани овој период во Велес имало околу 200 заболени од грип. Не е исклучена можноста бројката на моментално заболени да е поголема, велат епидемиолозите, со оглед на тоа дека голем дел од граѓаните не бараат лекарска помош. Поголем број на лица со слична клиничка слика не се јавуваат сите на лекар, значи ова се лица кои што сме регистрирале, што се јавиле на лекар. Меѓутоа, бројката обично е многократно поголема, така да оваа бројка што ја регистрираме е само на оние лица кои дошле на лекар. Голем број на лица се лечат сами во домашни услови, така да и не се јавуваат на лекар и не се регистрирани. Променливото време и почетокот на второто полугодие од училишната година можат да го зголемат бројот на заболени од грип, велат од Заводот. Апелираат до граѓаните да се држат до основните препораки за заштита од грип. Хигиената е еден од најважните предуслови за да се спречи ширењето на грипот. Што повисоко ниво на лична хигиена, во смисла на што почесто миење на рацете. Значи, потоа препорачуваме да не се собираат луѓето во поголем број во затворени простории, каде што не е проветрено, затоа што концентрацијата тука на инфективни честичи знае да биде многу голема, така да многу полесно доаѓа до заразување. Така да и ако веќе се престојува во затворени простори поголем број на луѓе, значи препорачуваме што почесто ветрење, односно проветрување на просториите, бар по 30 минути. Инаку, велешани годинава покажаа голем интерес за сезонската вакцина против грип. Во моментов се потрошени сите количини, но од Заводот велат дека доколку има интерес, може да се набават дополнителни вакцини за граѓаните кои сакаат да се заштитат од грипот.